21. декември 2020. година, термин за вестите на КТВ телевизија. 24 нови ковид позитивни во Тиквашијата, поради позитивен ученик, во изолација се 14 ученици и 10 наставници. Поради позитивен ученик на коронавирус од училиштето во село Сирково, во изолација се ставени 14 ученици и 10 наставници, потврдија денеска од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Вообичаено за викенд се вршат помалку тестирања, а поради тоа се евидентираат и помалку нови случаи на вирусот. Во Тиквешкиот регион во изминатото денонокие има 24 нови случаи на COVID-19. Во Кавадарци има 15, 3 во Росоман и 6 во Неготино. Новите случаи се на возраст од 20 до 71 година, информира денеска епидемиолог доктор Ристе Јовановски. На COVID-центарот во Кавадаречката болница, заклучно со вчера, се хоспитализирани 50 пациенти во стабилна обшта состојба. Премиерот Зоран Заев денеска изјави дека се е направено на време забарањата за набавка на вакцина за вирусот COVID-19. Очекува во следните денови да се најдело решение за директна набавка. Забранува сите летови до крајот на годината од Британија кон Северна Македонија, а исто времено се задолжуваат институциите за влез на граѓани по било кој начин и пат влегуваат во Република Северна Македонија на граничните премини да бидат задолжително определени карантини од 14 дена во домашни услови, затоа што може да стигнат граѓани од Србија, и од Софија, и од другите соседни земји, или по копнен пат. Веќе многу земји ги презема овие одлуки. Она која што ги имаме информација од нашата здравствена комисија, сабајлето беше споделена, тоа е дека не се работи за нешто ново која што има сериозен смртоносен или не знам каков потежок ефект, туку се работи за нешто кое што е согледано во моментот, се уште се анализира, но е согледано во моментот дека има поголем фактор на преносливост, односно побрзо се пренесува отколку досега тоа што беше преносливоста на COVID-19. Ние неколку пати кажуваме за вакцините, еве денеска повторно ги кажав. Прво, дали се работи за Pfizer вакцината, за AstraZeneca, за Moderna или за сите други вакцини кои што доаѓаат, сите ни стојат на располагање. Покрај COVAX системот имаме директно преговори и разговори со производителите на вакцина. Се бара решение до денеска вечер од Бирото за јавни набавки по препорака на владата од минатата недела да даде решение како директно можеме да купиме вакцина, заради тоа што досегашните законски регулативи и постапки кажуваат дека тоа мора да оди по пат на тендер, постапки, компетенција, конкурентност и така натаму и така натаму, но законот веруваме дека дава можности за вакви специфични случаеви и очекуваме ние како влада од Бирото за јавни набавки, не, одговор не може, туку да бидат инвентивни и да ни кажат како тоа може да се направи. Доколку не, Министерот за здравство, заедно со Министерството за финансии и Генерален секретаријат на владата, ќе работат на дополнување на членот на Законот за јавни набавки со поглавје COVID, заради набавка на вакцини, лекови или слично, да има можност директно по пат на преговарање. Исто тука е вградена секако компетативност и транспарентност, да може брзо да се набавуваат ваквите работи. Очекувам да се изнајде решение, навистина, во следните неколку денови, за брзо набавка заради преговарање со производителите на вакцина. Третиот пакет и можноста секако од соседите. Грција и Бугарија најуваат директна подршка, а тоа доаѓа директно преку првите набавки и споделување со нашите граѓани. Израз на големо пријателство, респект уште еднаш од моја страна. Лично сум се заблагодарил на двајцата премиери за развојот на таквите активности и одлуки во Грција и во Бугарија. И многу други европски земји разговараат со министерот Филипче и со нашите соодветни министри, како што е Бујар Османи и Никола Димитров, за сите овие можности кои што постојат. Во петок се одржа и видеоконференција на кој што присуствува министерот Димитров и Филипче, каде што комесарот Вархил ги кажа сите можности, каде што се размислува и за 70 милиони евра грант за Западен Балкан за набавка на вакцините, тоа дополнително како можност. Државата покрај тоа што има обезбедено средства во својот буџет,
а тоа се за тие 833.000 вакцини. Оваа година во репрограмот кој што помина пред некој ден во собранието, ставивме дополнително 1 милион евра пари да ги имаме за да се испратат сега инсулините, а да остане резерва во 2021 година од таа програма која што е иста и соодветна за дополнително тие 60 милиони денари да се користат за набавка на дополнителни вакцини, затоа што и соседите кои ќе понудат, веројатно треба да си платиме и нашиот став е да не чекаме грантови, да не чекаме донации, да си платиме, државата има можност за тоа, да си платиме за час поскоро да добиеме вакцина. Тие се инструкциите и наредбите дадени од мене и на министрот Филипчи и на нашите министри, а секако доколку се развијат и грантови донации, се добре дојдени и ќе бидеме благодарни за развојот на такви можности од Европската унија. Така да, директно пари има и пари мора да има за вакцината, за лековите, за се што ќе биде за побрзо, полесно и поефикасно справување со заразата од COVID-19. Стоп за петардите. Уште една превентивна акција денеска во Кавадарци. Новогодишните празници поминете ги мирно и безбедно, без употреба на пиротехнички средства. Ова е пораката што денеска им беше упатена на кавадарчани пред се на младите во рамки на превентивната кампања против употребата на петардите, во која се вклучија и личности од јавниот живот во Кавадарци и Македонија. Во кампањата денеска се вклучија пратеничката Даниела Колева, председателот на Кавадаречкиот совет Христо Сакалиев, представник од автошкола, представници од бизнис секторот, кои исто така упатија апел до граѓаните, а посебно до помладите генерации, да не употребуваат петарди и пиротехнички средства за време на новогодишните и божикните празници. Поделени беа новогодишни честитки со содржина против употребата на петардите и можни последици од нив, кои што честитки ги изработија самите ученици, како и едукативни флаери со законските одредби за тие кои на јавно место пукаат петарди или други пиротехнички средства. Обфатено беше централното градско подрачје и площадот во Кавадарци. Во акцијата беа запазени сите мерки за заштита од COVID-19. Во едукативните флаери кои беа поделени на граѓаните е наведена законската одредба дека согласно членот 31 од Законот за прекршоци против јавен ред и мир, секој кој неовластено пука од огнено оружје, употребува пиротехнички средства или сличен експлозивен или лесно запалив материјал или на сличен начин го нарушува мирот и безбедноста на граѓаните, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 500 евра во денарска противредност. Во законот е предвидена глоба од 200 до 400 евра и доколку поединец набавува експлозивни материјали заради употреба без одобрение. Граѓаните можат да ја користат поддршката од 6.000 денари во било кој период, без рокови и ограничувања, информира денеска од владата. Владата подсетува дека граѓаните кои ќе добијат 6.000 денари еднократна поддршка, истата може да ја користат во кој било период без рокови и ограничувања. Станува збор за околу 300.000 граѓани кои средствата ќе ги добијат на трансакцијска сметка. Тоа се пари наменети за граѓаните на кои им е потребна поддршка и истите може да се користат непречено веднаш по уплатата на сметката. Овие средства си остануваат за граѓаните. Дополнително целта е и да се поддржи домашната економија преку стимулирање на личната потрошувачка. Оваа мерка е од четвртиот пакет за финансиска поддршка на ранливи категории граѓани. По 6.000 денари на сметка добиваат граѓаните со низок доход, пензионери кои имаат до 15.000 денари пензија, корисници на право на социјална сигурност на стари лица, млади лица од 16 до 29 години, самохрани родители, деца без родители и родителска грижа, уметници и други лица кои вршат дејност во културата, филмски работници и естрадни уметници. За оваа мерка која ќе се реализира преку исплакење на средствата на постоечката трансакцијска сметка на граѓаните, испроектирани се вкупно 27,5 милиони евра. На страницата kupuvamdomashno.gov.mk граѓаните можат да проверат дали се на листата со внесување на својот матичен број. Стои во сообщението од владата. Го донесовме буџетот за 2021 година, не успеа блокадите на ВМРО-ДПМНЕ, порачаа денеска од пратеничката група на СДСМ.
Парламентарното мнозинство предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија синоќа го усвои буџетот за 2021 година. Овој буџет е континуитет на одговорните домаќински политики на СДСМ во управувањето со јавните финанси. Буџетот за 2021 година во себе има три клучни приоритети: здравство, економија и зачувување на работни места, владење на правото и реформи. За 2021 година со буџетот предвиден е раст на економијата од 4,1% и намалување на буџетскиот дефицит за 3,6% во однос на годинешниот. Вкупните приходи на буџетот за 2021 година се планирани на ниво од 212,6 милиарди денари и истите се за 8,3% повисоки во однос на вториот ребаланс од 2020 година. Додека расходите се планирани на ниво од 247,5 милиарди денари или за 2,1% пониско во однос на вториот ребаланс. Капиталните инвестиции се зголемуваат за 26,2% во однос на оваа година. Со буџетот за 2021 година стимулираме нови инвестиции, подршка на веќе постоечки компании, како и помош за отворање на нови работни места, со што ја потикнуваме конкурентноста и влијаеме на намалување на стапката на невработеност. Во текот на собраниската расправа за буџетот изгласавме и 18 амандмани со кои се обезбедени дополнителни средства за енергетска ефикасност, за формирање еколошки зони, за земјоделска опрема, за мали семејни винари, за комунална инфраструктура во повеќе населени места, како и за социјални надоместоци на стечајците. Почитувани граѓани, синоќа не успеа убедите на опозицијата од ВМРО-ДПМНЕ да го блокираат носењето на буџетот, важен за граѓаните и важен за економијата. Вчера јавност беше сведок на уште едно подло, неодговорно и нечесно однесување на опозицијата, која ја напушти собраниската сала кога буџетот требеше да се гласа, мислејќи дека немаме кворум и нема да го изгласаме буџетот. Замислете, ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата беа спремни државата да ја остават без буџет, да мора да функционира прекувремено финансирање во година во која треба да ги санираме последиците од економската и здравствената криза. Толку од одговорноста на ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата. Во време кога цел свет се обединува во борбата против коронавирусот, ВМРО-ДПМНЕ избега од собранието. Истото тоа ВМРО-ДПМНЕ избега од избори. Избега од граѓаните, но од срамот нема да избега. Како одговорна партија, продолжуваме да работиме на реализација на мерките и политиките што носат економска стабилност, развој и повеќе пари кај секој граѓанин. Со буџетот за 2021 година ефикасно и темелно ги санираме последиците од корона кризата. Со реакција вратија и од ВМРО-ДПМНЕ. Буџетот за 2021 е гломазен и нереален. Заев ги ветува истите проекти кои ги вети пред 4 години и не ги реализира. Господине Заев, доста со демагогии и празни пресконференции. Денеска се изнаслушавме само нови лаги, а ги гледаме истите стари практики. Гломазен и нереален буџет од над 4 милиарди евра, пари кои се фрлаат низ ветер. Имено, доколку го замислиме буџетот како 1000 денари, владата од него дава 127 денари за плати на јавната администрација, 86 денари за набавка на стоки и разни услуги, 656 денари за сите трансфери кои ги спроведува владата, 38 денари се даваат за камати, а само 23 денари одат за капитални инвестиции. Уште поедноставно, од 1000 денари кои ги има власта преку буџетот, само 93 денари одвојува за иднината и развојот на државата. Сите други пари се трошат непродуктивно и за така наречена купи ден, продај политика. А најжално од се е што оваа влада ги нема тие 1000 денари, туку само 859 денари, а останатите 141 денар, таа ги позајмува. За да сватиме колку власта нема концепт за развој на државата, е да ги споредиме парите кои ги одвојува Македонија во споредба со Косово за капитални инвестиции. Имено, ние издвојуваме само 347 милиони евра во апсолутен износ, додека Косово цела 1 милиарда евра. Заев е убедливо најслабо во регионот и нема план за развој. Зоран Заев денеска ги повтори истите ветувања со кои дојде на власт во 2017 година.
Сето оно што го вети дека ќе го реализира во неговиот прв мандат, не е реализирано и го ветува повторно сега. Заев го вети коридорот 8 уште пред да дојде на власт. 4 години немаме никаков напредок на градежните активности на истиот. Заев вети гасификација. 4 години процесот тапка во место, уште не е реализирана ниту примарната касоводна мрежа, а требаше да се пристапи кон секундарната и терцијалната. Заев вети реформи во судството, а наместо реформи го зароби судството и спроведе невиден политички прогон. Зоран Заев ветуваше чист воздух веднаш. 4 години подоцна, додека Скопје се гуши. Заев ветува чист воздух повторно. Заев вети еколошки транспорт во Скопје. 4 години ништо не направи. Заев вети бесплатно здравство, а луѓето преку СМС пораки се уште собираат даноци за лекување, дури и од ковид. Зоран Заев ги даде истите ветувања со кои ги доби изборите во 2017 година. Истите тие ветувања Заев во ново пакување им ги сервира на граѓаните, повторно мислејќи дека ќе му ја купат лагата. Зоран Заев е политичар кој ќе ги каже и најубавите зборови, но кога ќе го погледнете во очи, ќе видите дека тоа се само лаги. По плановите 3, 6, 9 и 18, сега имаме и план 21. Само планови, а никаква реализација. Со буџетот, наместо за граѓаните, има бенефит само за бизнисите на Зоран Заев. Заев посветил цела тема од неговата пресконференција на марихуаната и дополнителни законски решенија и поволности за одгледувачите на медицински канабис, бизнис во кој длабоко е влезено неговото семејство и каде се вртат милиони. Очигледно Заев не гледа подалеку од својот профит и додека Заеви нижат милиони, народот број денови за до крај на месец. За крај, го повикувам економскиот тим на владата да излезе конкретно, проект по проект, износ по износ, да објасни каде се наоѓаат сите изнесени лаги во ставките на буџетот за 2021 година. Почитувани граѓани, едно зборат, а на хартија друго предвидуваат. Очигледно, овие грешни проекции ќе ги преправаат многу брзо со ребаланс и сето тоа на штета на граѓаните. На 31. декември 43. година, македонците не си легнаа како бугари и се разбудија на 1. јануари 44. како македонци. Тие се македонци со векови, се чувствували и се чувствуваат како македонци. Ние сме биле и сме и ќе бидеме македонци. Ова е пораката која што денеска ја испрати македонскиот премиер Зоран Заев до бугарските власти по последната изјава на бугарскиот вице-премиер Каракачанов дека не постои одделен македонски идентитет од бугарскиот пред 44-та година. 43-та на 31 декември македонските граѓани не си легнаа како бугари и се разбудија со бајлето на 1 јануари 44-та како македонци. Тие се македонци, нис вековите наназад се чувствувале македонци, се чувствуваат македонци. Тоа е нашиот директен одговор. Во духот на пријателството продолжуваме со внимателен наратив, но секако тоа што не повредува, директно реагираме. Ние сме македонци, ние сме биле македонци, остануваме македонци. И апсолутно апелирам до пријателска Бугарија, за посебно до обшествениците и до мојот пријател Красимир Каракачанов, со кој што имам навистина пријателски односи, да знаат колку и да е тоа податливо во Бугарија, колку и да не знам како се сваќа, овде повредува. Затоа што кога повредува некој, кога разговара за твоите чувства, тогаш е тоа болно, без разлика дали сте во Македонија, дали сте во Бугарија, Грција, Америка, Пакистан, Русија или било каде во државата. Секаде во светот, секој има право да се определи онака како што се одлучува. Нашето право на самоопределба е наше суверено право. Суверенитетот Бугарија кој има признаено прва во светот, прва соседна земја која што има признаено Република Македонија тогаш, сегашна Република Северна Македонија. И јас верувам дека ако се европејци, европските вредности се навистина почитување на нашето право на идентитет, а тоа е дека сме македонци кои што зборуваме македонски јазик, а согласно тоа и почитувањето на нашите права на определба на нашите корени. Ние знаеме се словенската наша историја. Го знаеме кириличното писмо, ја знаеме глаголицата, го знаеме растот и развојот на македонскиот јазик и навистина тоа нема никакви допирни точки да го
стави во подпрашалник или на било кој начин наштети на бугарскиот јазик или на бугарскиот идентитет. Точно е дека имаме заедничка историја, ние тоа сме го прифателе, точно е дека имаме и засебна, посебна историја, двете земји, да бидеме паметни, заедничката историја да гледаме како нешто што не прави поголеми пријатели, заради подобра соработка, наместо нешто што не дели. Секако следува сериозен период на горчини пред секај нас, заради тоа што никој не се надеваше дека Бугарија може да не стави вето, да не стави блокада, и тоа е болно, и тоа е тешко, и тоа е трагично, и тоа е катастрофално. Затоа што прашањето кој денеска ја пишува историјата и каква историја испишува. Ке кажат генерации после 20-30 години што направиле Борисов и Заев во тоа време, или не знам, Захариева и Османи, или не знам, Каракачанов и Димитров, и така натаму, и така натаму. Наша должност е да отвараме перспективи на граѓаните, на децата, на младите во периодот кој што предстои, ако сме паметни, она минатото да го користиме онака како што не сплотува, а деталите за историјата да ги оставиме на историчарите. Владата предводена од СДСМ ја докажува солидарноста на делох, грижата за сите продолжува, вели на пресконференција пратеничката од СДСМ Лолита Ристова. Солидарноста, хуманоста, меѓусебната подршка и помагање се основните принципи врз кои се демели социјалдемократијата. Овие вредности од кои се водиме, ги покажуваме на дело во овие 3,5 години во кои ги предводиме институциите. Затоа, една од првите важни мерки кои ги реализиравме беше зголемување на минималната плата на 12.500 денари и нејзино израмнување во сите индустријски гранки. Денес, минималната плата изнесува 14.500 денари. Ја исправивме неправдата кон стечајните работници. Сега тие добиваат месечен надоместок од 8.000 денари до нивно пензионирање. Лицата над 65 години, кои не оствариле право на пензија, денес добиваат социјална државна пензија од 6.000 денари месечно. Преку социјалната реформа, за 300% ја зголемивме социјалната помош и го зголемивме опфатот на деца кои добиваат детски и образовен додаток. Ова почитување е солидарност. Ова е одговорност кон собствените граѓани на дело. Кризата со коронавирусот ја стави на тест солидарноста во нашето општество. Но преку одговорен, инклузивен пристап, институциите презедоа на времени мерки за справување со негативните последици од корона кризата. Преку домашни платежни картички и ваучери за туризам беа помогнати над 320.000 граѓани, а веќе овие денови дополнителни 283.000 граѓани добиваат финансиска помош од 6.000 денари. Преку 4 пакети економски мерки им се помогна на илјадници предпријатија да ги задржат своите бизниси, да ги задржат своите вработени. На здравствените работници, кои со месеци се на првата линија, на фронтот со невидливиот непријател, на 7.600 вработени во здравството кои работат со лица заболени од коронавирусот, ќе им биде исплатена награда од 30.000 денари. Почитувани, ова се само мал дел од примерите преку кои владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на дело ја покажува солидарноста и посветеноста во градење на фер, праведно и правично општество. Продолжуваме и понатаму во ист правец. Грижата за граѓаните, помагањето и подршката продолжуваат уште повеќе за да биде уште подобро за сите. На наше големо задоволство, нашиот другар, колега и пријател Горан Јованов е автор на сите овие дела. И Горан вика дека бил од Гевгелиско некаде, живеел во Скопје, ама е кавадарчанец. Поготово што тој е и зет од Неготино, така да многу наше. Наше, затоа што и сите наши идејни решенија на нашите каталози, затоа што сите плакати и се што е дизайн во последните неколку години
е човекот кој што ги изработува за потребите на Дом на култура и за потребите на Кавадарци. И јас се ја користам оваа прилика прво да му се заблагодарам за нашата соработка досегашна и второ да му честитам на ова денешна негова изложба. Денеска отвараме изложба на дела на ликовниот уметник и наш драг соработник Горан Јованов. Овој проект поддржан од Министерство за култура на Република Северна Македонија. Изложбата на делата, односно ликовниот ракопис на Горан Јованов, се повикува на елементи од абстрактна асоциативна изразеност, при што линијата е експресивна и сигурна. Некаде сведена на гестуалност и произлегува од потези водени од спонтаното психичко доживување. Следејќи го својот уметнички импулс, Горан Јованов останува доследен на ликовниот израз, кој рефлектира силно изразен лирски сензибилитет, како метафоричен и поетски однос кон абстрактна форма на сликата. Со уметноста на ликовниот уметник Горан Јованов се овозможува да се изгубиш во абстрактната идеја и да се пронајдиш во реалната визија на материјата. Му постакувам на Горан уште многу вакви изложби, уште многу плодна работа, а како наш соработник многу му благодарам и сакам да продолже и понатаму нашата соработка. Почитувани пријатели и гости, драго ме е што сте присутни на овој мој настан и првично би сакала да се заблагодарам за организаторите за да се одржи овој настан на Домот на културата на Кавадарци и за поддржаноста од Министерството за култура. На ова изложба е присутно околу 30 слики, претежно масло на платно, и тука е застапена пред се од предлот на Македонија и пред се тука покажено пейсажот како форма. Овдека пред се е изразот на бојата и лесно може да се види што точно и е прикажано на самата слика. Така да можете и сами да погледнете и да се доживеете и мотивно како е тоа прикажано од свој поглед. Утре не очекува сончево време со умерена облачност. По котлините во поголем дел од денот значително облачно со појава на магла. Температурата до 11 степени. Тоа беа содржините. Благодарам за вниманието. Имајте секое добро со нашата програма.